концизното, на самодовербата, на, еве, добро, емоционалното памтење, на внатрешната структура, на постмодерното со субкултурата на субверзијата на обратното од она што внатрешно се осеќа во секоја личност како една карактеристична, ете, како што рече колегата, како субверзивна карактеристика на една личност која што ние, на пример, варијација, ние како град не можеме да го разбереме целото тоа, бидејќи градот содржи една акумулација, да се изразам, на внатрешни исполнувања на електрицитет, на поинаква енергија, на некоја виша енергија која што, всушност, не можејќи да се разбери таа енергија и да се пренеси на друго место, ние како еден град кој што емоционално полни, преполни за љубов и за онаа енергија која што некои луѓе ја нарекуваат космичка или енергија на надреалното, енергија на возвишеното, енергија на душевното која што ја пренесуваме, фала. Ја пренесуваме во, ајде, подоцна ќе докажам. Не, батале филозофијата, туку само сакам да кажам дека Битола е град за уживање.